Извозно ориентираните компании за време на пандемијата во Прилеп не испуштиле работници и не го намалиле својот извоз. Клучно за ова, според компаниите, особено кај оние од текстилната индустрија, било тоа што за време на пандемијата се преструктурирале, изработувајќи маски, скафандери и друга заштитна опрема, за да сега се вратат полека на старото производство. Според бизнисмените, сега било шанса Македонија да привлече странски инвеститори, затоа што големиот број фирми ги повлекувале капацитетите од Кина, но можело да се очекува исто така изголемување на цените на голем број производи. Транспортниот трошок за увоз од Кина е прилично зголемен, за околу 400%, и затоа сега европските добавувачи и купувачи се насочуваат кон самите себе си, односно кон Европа, така да се почесто, мислам дека во наредниот период, сите европски фирми ќе гледаат базните индустрии да ги донесат назад во Европа, да не зависат од надворешни компании, бидејќи уште еден ваков бран ќе биде прилично тежок и мислам дека многу голем дел компании нема да можат да го издржат. На Балканов значи зголемување на одредени цени, пред се поради недостаток на одредени репроматеријали и поради зголемени цени на производите или артиклите кои што доаѓаат од Блискиот Исток, односно од Кина. За да во следниот период се презентираат извозно ориентираните компании од Македонија во странство, во Прилеп се одржа средба на стопанствениците со претставници на МНР, на која се претставија прилепските капацитети, кои понатаму пак ќе бидат составен дел од работната агенда на економските советници и промотори на МНР. Беше прва средба, нема тука да застанеме, заедно со извршниот директор на Регионалната стопанска комора ќе направиме максимално да ги промовираме, поготово идејата за презентацијата на нашите производи во Експото и се надеваме дека в година ова временски период ќе сносиме со плод и резултати од нивните ангажмани. Имаме доста стопански субјекти и наши производи од нашиот град, пред се прехрамбената индустрија, тутунската индустрија, мермерот, гранитот, кои што имаме извозни доволни капацитети за да се представиме во овие држави. Вакви средби за запознавање со локалните извозно ориентирани компании МНР треба да одржи во 15 градови во Македонија.